Председателот на државата ќе донесе нова одлука за вонредна состојба и во наредните 30 дена врз основа на нов предлог од владата. Со тоа ќе се обиде да ја надмине правната празнина во уставот, кој не предвидува можност вонредната состојба да се продолжи во ситуација кога собранието не работи. Тој лично смета дека би било најдобро да се свика собранието и оваа одлука да ја донесат пратениците, но спикерот Талат Џафери не се согласил со него. Во делот на членовите 125 и 126 од уставот не пишува што после првите 30 дена кога се прогласува вонредна состојба, односно вели дека собранието треба да ја потврди, меѓутоа ние имаме овдека ситуација без преседан во која председателот на собранието има поинаков став и мисли дека собранието не може после само распуштањето да се свика повторно. Јас мислам обратно, меѓутоа јас не сум надлежен за таа работа, не сум надлежен да го свикам собранието. Инаку за граѓаните да знаат, постојат три начини алтернативни на свикување на седница на собранието. Освен примарниот, да го свика спикерот да ја свика седницата, може на барање на председател, на барање на премиер или по барање на 20 пратеници. Од актуелниот пратенички состав, јасно е дека моето евентуално барање или барањето на премиерот не би наишло на позитивна реакција кај господинот Џафери. Останува, ако тоа некој го сака од постојниот и според мене актуелен и важечки пратенички состав, 20 од нив да потпишат и да свикаат седница и на таков начин да биде одржана таа седница на парламентот. Пендаровски охрабрува и владата по празникот да дефинира нови мерки за стопанството за фазно постепено враќање на економската активност во нормала, затоа што вели е јасно дека ќе мора да се живее со вирусот. Побара најдрастичните мерки како долгиот полициски час да се применуваат во разумен рок за да не се постигне спротивен ефект, спротивно на ставот на министерката за одбрана, која најави дека се засилува учеството на армијата во сите градови. Пендаровски како врховен командант на вооружените сили изјави дека на утре сите банки и други стопански субјекти ќе бидат задолжени сами да се организираат редерска служба за армијата да не се користи во такви цели. Недозволено е да се држи редерска служба пред банки од страна на полицајци или војници, затоа што банките треба да имаат генерално, не само во оваа ситуација посебно своја редерска служба, на која можат да и припомогнат припадниците на МВР или на армијата, но не обратно. За Куманово став на Пендаровски владата да размисли да се засилат мерките кои беа применети во Дебар и центар Жупа со целосно затворање на општината. По пресрет на престојните великденски и рамазански празници, председателот порача дека оваа година и црквата ќе мора да се сообрази со правилата кои важат за сите. Нагласи дека и највлијателните верски лидери, како папата, сега се однесуваат поинаку, сами држат миси во верските храмови, а нивниот пример треба да го следат и раководствата на МПЦ и ИВЗ. Апелираше до верниците да ги почитуваат препораките кои важат за сите. Седницата на Советот се одржа без техничкиот премиер Оливер Спасовски, министерот Венко Филипче и вице-премиерот Бујар Османи, кои од денеска се во изолација, откако вчера беа на состанок со кумановскиот градоначалник, кој е позитивен на COVID-19. Присутни беа собранискиот председател Талат Џафери, министрите за внатрешни и надворешни работи Наке Чулев и Никола Димитров, министерката за одбрана Радмила Шекеринска и професорите Ненад Барковиќ и Ветон Јатифи.